Учениците од подрачното основно училиште Нами Кемал од село Чалак Ливаландовско беа во посета на збратименото основно училиште Никола Карев од Радовиш. Партнерството помеѓу двете училишта се оствари благодарение на проектот меѓуетничка интеграција во образованието, во кој преку заеднички активности учениците од различни националности заедно работеа и се дружеа. Како што истакна Стоја Митревска, директорка на основното училиште Никола Карев, оваа средба се одржа со една единствена цел. Иако сме различни, сепак сме исти. Ние имавме можност да аплицираме за грант за работа на овој проект. Тоа беше некаде ноември, декември месец, ги направивме сите подготовки и сме срекни што ја добивме. Односно беше одобрена нашата апликација, го добивме грантот од 30.000 денари и тие средства се наменети конкретно за реализација на тие активности. Во саботата беа тука, ги реализиравме активностите, но пред тоа предстоја многу подготовки, многу контакти, телефонски разговори, интернет врски, се со цел кога ќе бидеме на едно место да се покажеме во најдобро светло. Вкупно 50 ученици со 10 стручни соработници и наставници дојдоа од подрачното основно училиште Нами Кемал, кои учествуваа во заедничките активности со учениците од Радовиш. Во рамки на оваа средба двете училишта организираа и надпревари за учениците, па дел од нив работеа во кабинетите, дел на спортските терени. Како што истакна Митревска, организацијата на овие активности беше на високо ниво, па и домакините и гостите беа задоволни. Саботата ни беше работен ден, имавме настава, а потоа почнаа активностите. Учениците од 6 и 7 оделение, заедно со нивните оделенски раководители, заедно со учениците што ни дојдоа на гости, работеа на техника квилинг, работа со хартија, изработка на секакви мотиви и цвеќиња во тек со годишното време кое што е со нас. А другите ученици од 8 и 9 беа опфатени со спортски игри во училишниот двор. За време на посетата учениците од Чалакли имаа можност да прошетаат низ градот и да уживаат во убавото време. И како што истакна директорката, тие разменија позитивни искуства и во иднина ќе продолжат со соработката и заедничките активности.